Adora Flatiron во срцето на Скопје и Adora Diamond Garden во Скопски Карпуш Тавталиќе. Станови и деловни простори со иновативен стил и префирен дизајн. Природна светлина, свеж воздух, зеленило, дрво, камен и амбиентално осветлување. Светски квалитет на домување по македонски цени. Ова лето почнувајќи од 1150 евра со вклучено ДДВ и најповолни каматни стапки од само 2,9%. Adora Engineering, 14 години докажано најдобри. Ова се настаните на денот. Изградбата на современата пешачка и велосипедска патека на потегот од бараките на Аде Трудбеник до Билјанини извори ги разбранува страстите кај Охриѓани. Продолжува сагата за изградбата на улицата Јордан Мијалков. Велгоштани бараат манифестацијата Вечер на Живко Чинго финансиски да биде подпомогната од државата. Прв расказ и прва награда на младата охридска писателка Емилија Карафиловска. Тајланд потресен од серија бомбашки напади. Со најавените и со останатите содржини во дневникот започнуваме по временската прогноза. Гледајте не. Денеска во Охрид имавме умерено облачно време со сончеви периоди и максимална дневна температура до 22 степени. Дуваше засилен ветар од североисточен правец. Во сабота во поголем дел од Европа се очекува стабилно и релативно свежо време со температури пониски од просечните за овој период од годината, особено во источните и југоисточните предели. Нестабилно со врнежи од дошт ќе биде во североисточна Европа. Максималните дневни температури ќе се движат од 16 степени во Москва до 35 степени во Лисабон и Мадрид. На Балканскиот полуостров ќе биде претежно сончево со локална облачност, ветровито и свежо. Локално се очекува зголемување на облачноста, максималните дневни температури од 22 до 30 степени. Во Македонија во сабота по студеното утро во текот на денот ќе биде претежно сончево, ветровито и свежо со температури пониски од просечните за овој период од годината. Ќе дува умерен засилен северозападен и североисточен ветер. Утринските температури од 6 до 14 степени, додека пак максималните дневни ќе достигнат до 20 односно до 30 степени. Во Охрид утре по свежото утро во текот на денот ќе биде претежно сончево, ветровито и посвежо. Ќе дува до умерен североисточен ветер. Утринската температура од 9 степени, а максималната дневна до 23 степени. Во наредните денови во нашиот град претежно сончево и потопло со постепен пораст на максималните температури. Максималната дневна од 25 степени во недела постепено до средината на наредната седмица ќе се искачи до 31 степен. Туристичката агенција Виспој во светот. Грција, вашата најпосакувана дестинација за летен одмор со најбогата понуда за хотелски, приватни сместувања, студија и апартмани. Црнагора, бисерот на Медитеранот. Хрватска и Дубровник, почувствувајте го далматинскиот шарм. Шпанија, хит за лето 2016-та, спој на плажата и фламенгото. Албанија, се поблиско до нашите желби. Најдоброто од Француската ривиера, Азурниот брег за монденско лето. За љубителите на екзотиката, Малдиви, Мексико, Бора Бора, Сейшели, Мајами. За оние што го сакаат Ориентот, Турција и Дубај. Ексклузивно и посакувано, како и секогаш, крстарења за сите вкусови. Вие само изберете дестинација со Виспој и вашиот сонума летен одмор лесно ќе го претворите во реалност.
доколку пак размислувате како во светот, за Европа, Америка, Канада и Австралија. Само во Виспој можете да ги купите најевтините и најповолните авионски билети. Телефонските броеви на Виспој се 046-255-600 и 072-255-600, а работи секој ден од 8 до 21 часот. Не размислувајте, со Виспој можете се! Пенасол и Стиринг Трейд ви подаруваат бесплатен редовен сервис. Подигнете го ваучерот во телевизија ТВМ. Набавете го маслото Пенасол и соодветните филтри во продавницата за автоделови Автовин. Извршете го бесплатниот редовен сервис во мрежата на нашите автосервиси или во автосервис по ваш избор. Германскиот квалитет веќе не е луксус. Пенасол и Стиринг Трейд. Ексклузивна понуда. Тримилум врши проложба на квалитетни стамбени и стамбено-деловни објекти со препознатлив квалитет и дизајн. Новата понуда на станови во изградба во населба Тримилум, поранешна Стружанка, Струга и ексклузивни готови станови во Скопје. Градба со целосно искористен простор и различни површини. Дојдете до својот дом со кредит од банка, со проектот Купи куќа, купи стан или преку наше собствено кредитирање со поволни камати. Остварете ја вашата желба. Тримилум. Ние го градиме вашиот сон. Сакате врвен квалитет? Ала Компани е вашиот одговор. Најниски цени за ПВЦ прозори и врати од оригинални саламандер профили. Произведуваме 120 прозори дневно со првата линиска машина во Македонија. Совршена прецизност во изработката и брза достава е нашиот заштитен знак. Квалитетниот оков е гарантиран од германската фирма Зигенија. Произведуваме метални каси за собни врати, комплетни решенија за гаражни врати, противпожарни врати и хитот во модерната архитектура, стаклени фасади. Сите водечки германски брендови во ПВЦ индустријата на едно место. Ала Компани, индустријска зона Мороишта, Струга. Подгответе се за долго топло лето со асортиманот од мебел и опрема за градини и балкони од Кармен Бау Центар. Изберете од широката понуда на столици, лежалки, маси и интересни детали кои овозможуваат посебен шарм, уживање и релаксација во вашата градина, тераса или покрај базен. Стилски, практични и удобни решенија од Кармен Бау Центар. Да се освежи, суташа рано звори, душвото те чека, време не губи. Ваша игра престоли, треба да сте спремни, суташа ран. На плажа биди опуштен, сонце вода уживај, а за да се освежиш, суташа ран, пробај ти, суташа ран. Слободно ти отвори, суташа ран. Време е за освежување. Отвори Сута Шајран. Рибен ресторан, сега Fish and Lunch Bar Лихнидос, со нов амбиент, уште попривлечен за нашите гости. Располагаме со 8 луксузни апартмани, кои представуваат спој на традиционалниот и модерниот дизајн. Остануваме најпрепознатливи по рибните специјалитети, но и специјалитетите од македонската национална кујна. Ланч бар и апартмани Лихнидос, во срцето на Охрид, на самиот градски плоштад, на само неколку метри од Охридското езеро, каде сончевите зраци ќе ве галат и гушкаат додека го пиете утринското кафе, а навечер ќе уживате во звуците на македонската чалгиска песна.
укус кој не се заборава. Деца, не карајте се. Во Бако има за сите и картички за попуст. Бако е закон. Добар ден, почитувани гледачи, прво издание на Дневникот на ТВМ. Не стивнуваат реакциите на граѓаните за дрвата кои се сечат на потегот од бараките на Аде Трудбеник до Билјанини извори, каде е предвидено да се прави пешачка и велосипедска патека. Тие велат дека на големо се уништува зеленилото во градов. Од локалната самоуправа смируваат дека дрвата кои се сечат се оние кои биле стари и трули, а брезите и врбите кои се дел од дрворедот на овој потек ќе останат и понатаму. Изградбата на современата пешачка и велосипедска патега на потегот од бараките на Аде Трудбеник до Билјанин извори ги разбранува страстите кај охригани, а и кај гостите кои долги години доаѓаат во градов и шетаат покрај каналот. Тие ја поздравуваат иницијативата на локалната да го уреди овој простор, но не годуваат за дрвата кои таму се исекоја и се уште се сечат. Ово е исто катастрофа, кога погледате горе ово, можете камера окренути. Ако се сече, да се сече со моторном пилом, фино, а не овако, видите што се направи природе. Изломили су сасвим брутално, јас сам био ту сам гледал што се направи, тоа се не ради тако. Нечу да се правим паметан, ја живим 50 година у Германија, али знам шта е шумски посо и тако. И погледате оно дрво тамо, какво е. Јел тоа нешто нормално ние. Не би требало, меѓу тоа, ако не можеле више да се уклопат во планот проектот, ќе насадат ново. Никако, ова само напустеш од ја не оди направење нешто. Како што изгледа по моје, па иначе, не знам ја. Не се работи ништо, само ќе почне нешто како рана, ќе отворат и ќе го остат. Нема ни работници, нема ни механизација, нема ништо. Сакаме да правиме, а не знаеме како. Под паролот на локалната самоуправа Томе Джамтовски смирува дека дрвата кои се сечат се оние кои биле стари и трули, а брезите и врбите кои се дел од дрворедот на овој потек ќе останат и понатаму да го разубавуваат и да им прават сенка на оние кои ќе се шетат по ова патека. Реакциите нема да прекинат и сосем нормални за очекување. Меѓутоа ќе го повторам она што го кажав и претходно за вашата телевизија, дека се работи според проект, се работи според строги критериуми и како што и тогаш посочив, оние дрва кои можат да се вклопат во проектот, ќе останат. Инаку според планот, патеката треба да биде направена од природни материјали како што се камени, плочи и дрво, а ќе има и атрактивни содржини како што се мали мостови од дрвена конструкција кои ќе се протегаат од пешачката патега до малиот канал и ќе се поврзуваат со спортско-рекреативниот центар Билјанин извори. Ќе се исчисти малиот канал, ќе се постават платформи кои ќе се дрвени и ќе служат за пристапување на пловните објекти и неколку видиковци. Делот од патеката кој ќе го прави локалната е долг 346 метри, а целокупната патека до ресторанот Котва изнесува 560 метри. Купниот проект чини околу 20 милиони денари, а ќе биде финансиран со пари од општината. Овој дел од патеката треба да биде направен до средината на есента, а наредната година планирано е да се прави делот до ресторанот Котва. Продолжува сагата за изградба на улицата Јордан Мијалков. Од локалната самоуправа велат дека оваа година, за жал, не се најдени средства за нејзина изградба, но дека истата останува во развојната програма на секторот за комунални дејности, сообраќај и улици за наредните две години. Од друга страна, натрупувањето градежен шут од страна на несовесни граѓани продолжува. Изградбата на улицата Јордан Мијалков треба да се реализира во наредните две години. Станува збор за ново проектирана улица, на чие што изградба жителите чекаат повеќе од 5 години.
Од локалната во неколку наврати имаше ветување дека оваа улица е една од приоритетните во градот. И истата конечно се најде во годишната програма на секторот за комунални дејности со обраќај и улици, но за жал средства за нејзина изградба се уште нема. Улица Јордан Мјалков е влезена во развојната програма за уредување. Во развојната програма период 2016-2018, морам да признам дека оваа година Оштина Охрид, односно секторот за собрак улици и патишта, не најде средства, не најде модул за да се пристапи кон градежните работи на оваа улица, но останува таа улица, како што реков, развојната програма. Ние се надеваме дека во наредните две години, 2017 и 2018, ќе започнеме со градежните активности. Од друга страна, со оваа улица е врзан еден комунален и пред се еколошки проблем кој трае подолго од надежите за нејзина изградба. Од ден во ден се поголемо е количеството на инертен отпад кој несовесни граѓани го депонираат на овој простор. Од локалната признаваат дека и покрај тоа што инспекциските служби се запознаени и со проблемот и реагирале, немојкни се докрај да се изборат со оние кои го загадуваат просторот. Под закрилата на ноќта може би ќе одложат нешто и се создава на вистина неубава слика на тој дел. На сето тоа треба да се додаде дека многу од градежните активности во однос на градбата на колективни стамбени згради таму се уште не се завршени. Па така да ние согласуваме дека целата таа слика не прилега на Охрид. Улицата Јордан Мијалков од бензинската пумпа кај Билјанини извори па се до пресекот со улицата Карпош Војвода. Предвидено е да биде со должина од 636 метри, ширина 9,5 и тротуарска површина од 3,5 метри. Граѓаните кои живеат на овој потек повеќе од 5 години чекаат да се стави во функција оваа сообраќајница затоа што води кон локацијата каде што се градат стамбените комплекси. Во Велгошти течат подготовките за утрешното чествување на делото и личноста на писателот Живко Чинго. Местната заедница од селото и локалната самоуправа ја организираат манифестацијата Вечер на Живко Чинго. Неговите пријатели, роднини и велгоштани бараат да не се маргинализира значењето на големиот писател и оваа манифестација да се организира под покровителство на државата и да трае повеќе денови. На плоштадот во подножјето на манастирот Свети Петка во Велгошти течат завршните подготовки за одржување на манифестацијата Вечер на Живко Чинго. На 13. август на роденденот на Чинго традиционално се честува ликот и делото на големиот македонски писател која прослави Македонија во светски размери, Живко Чинго. Величината на Чинго не е само заради неговото мајсторство и имагинација што ја поседувал во литературата, туку и во поврзаноста со неговиот народ, подсетува на неговата голема доблест Ѓоко Чинговски, директорот на основното училиште кое го носи името на писателот. Поврзаноста на писателот со живата вистина со својот народ и она што вреди и она што е огромното богатство. Писателот ќе додаде што не е поврзан со својот народ и не живе во сегашноста, не ги гледа неговите проблеми, тоа е глув и беден писател. Тоа се значи мислењето на Чинго. Тоа е во вечна потрага по вистината, она што го тишти својот народ, проблемите. Знаете, тој пишува за окупацијата, постокупацијата, миграциите, колективизацијата. И сето тоа, ако ги читате разказите на Чинго, ви се отворат едни погледи, една панорама, жигови втиснати души, ги осеќате како свој. Не е тоа случајно, затоа што Чинго пишува за нас, значи пишува за својот народ. Тие трендови денес се модерни, гледате миграцијата, село градство пишува Чинго и денес, за жал, се случува. Местната заедница од селото и Оделението за култура при локалната самоуправа ја организираат манифестацијата Вечер на Живко Чинго. Неговите пријатели, роднини и велгоштани бараат да не се маргинализира значењето на големиот писател и оваа манифестација да се организира под покровителство на државата и да трае повеќе денови. Неговите велгоштани се прашуваат зошто нема представник од МАНУ и манифестацијата не е финансиски поддржена од Министерството за култура. Маргинализиране во наши рамки, не во светски рамки. Во годините што доаѓаат, неговата величина се повеќе и повеќе ќе расте. Зошто да е тоа така? Зошто, ел, ние се поставуваме прашање, зошто да е ова вечер на Живко Чинго? Зошто да не се вечери на Чинго? Вие гледате, овде имаме прекрасна природа, тука ни е убавиот манастир Света Петка со своите далеко познати конаци. Значи имаме услови за едно беседење на повеќе писатели, дружење, да бидат неколку вечери.
На утрешното традиционално чествување на делото на Живко Чинго во 20 часот и 30 минути ќе започне вечер на Живко Чинго, а беседа ќе одржи писателот и дипломат Јордан Плевнеш. Вечерта ќе биде исполнета и со богата културно-уметничка програма, а на виолина ќе настапи Кристина Шокаровска. Прв расказ од Емилија Карафиловска и прва награда на конкурсот Живко Чинго. Охриѓанката, студентка на македонски јазик и книжевност, е горда што ја понесе наградата со името на нејзиниот омилен писател. Наградата ќе ја прими утре вечер за расказот «Точка на агонија» на манифестацијата што се одржува во чест на големиот охридски и македонски писател. Прво учество со расказ на конкурс и прва награда за Емилија Карафиловска, студентка на филолошкиот факултет Блаже Конески на катедрата за македонски јазик и јужнословенски јазици. Со пишување активно се занимава од своите детски години. Досега учествувала на многу конкурси и има освојувано награди и благодарници, но со расказот «Тачка на агонија» дебитирала за прв пат, а младата писателка раскажува за својот мотив да се пријави на конкурсот Живко Чинго. Ова награда ми е најзначајна досега, затоа што всушност е на престижна награда која што доделува нашата општина и ми е од големо значење. Ево, што значи името Живко Чинго, писател? Ево, што беше она што те можеби мотивираше да учествуваш на конкурса? Едноставно, Живко Чинго е еден голем раскажувач, според мене. Сакам неговиот уметнички израз и воопшто сите негови изданија и книги кои што ги има објавено во својот живот. И едноставно ме привлече тоа што учествуваат голем број на автори, што се промовира како една престижна награда и мислам дека ова е добра промоција за мене како автор за воеднина. Емилија раскажува и за темата за која пишува во првонаградениот расказ «Точка на агонијата». Во мојот расказ многу страни се собираат на едно место. Пишувам за делот моето постоење, за одминатото, за мојот дедо, кој што исто така го носи името како Живко Чинго. И едноставно некои емоции, мисли, спомени кои што ги има. Ова студентка на втора година на катедрата за македонски јазик и јужнословенски јазици активно се занимава со проза и поезија, но како што вели Емилија Карафиловска, поезијата е нејзината љубов. Еден од најпознатите и најквалитетните гудачки квартети на денешнината, квартетот Хеншел, вечерва на Охридско лето. Концертот е во рамките на традиционалната вечер на Европската Унија, а покрај квартетот ќе настапи нашата позната пианистка Нина Костова. Квартетот Хеншел вечерва на Охридско лето. Ова е еден од најпознатите и најквалитетните гудачки квартети на денешнината, кој има настапувано на секаде во светот. Вечерашниот концерт е во рамките на традиционалната вечер на Европската Унија и годинава фестивалот слави еден мал јубилеј, а тоа се 10 години од соработката со канцеларијата на ЕУ во Македонија. Во изминатите 10 години голем број на познати музичари биле гости токму на ова вечер и дале особен придонес во квалитетот на фестивалската програма. Овој концерт ќе биде и хуманитарен, па средствата од билетите ќе се наменат за настраданите во поплавените подрачја. Инаку, ова е прво гостување на квартетот Хеншел на Охридско лето, па импресиите на неговите членови се навистина големи. Сигурен сум дека и овај вечерашен концерт вечерва ќе биде прекрасен, а посебно заради тоа што овој концерт е причина, многу добра причина за нашето време, да им помогнеме на луѓето на кои им е потребна помош. Уметниците се воодушевени од градот, но и од црквата Света Софија, каде вечерва ќе се одржи концертот. И тоа е едно прекрасно искуство за нас да бидеме внатре во црквата, да ги видиме фреско живописот и секако прекрасната акустика. И сигурен сум дека ќе биде тоа фантастичен концерт внатре во црквата. Голем впечаток им оставила љубезноста и гостопримството на охриѓани и на организаторите на фестивалот. But I wish to say that I am absolutely
и би сакала да кажам дека сум абсолютно абсолютно обземена од топлината и гостопримството на луѓето, кое е општо постигнување, добро постигнување. Сите луѓе се гостопримливи, топли, отворени. Апсолутно не сум изненадена што ова е место за да се одлучи, за да се помогне. Квартетот Хеншел ќе биде придружуван од нашата позната пианистка Нина Костова. Со ова продолжува традицијата на фестивалот наши уметници да настапуваат заедно со светски реномирани имиња. На вчерашниот хуманитарен концерт кој се одржа на градскиот плоштад во Охрид, во касите на Црвен крст Охрид беа собрани нешто повеќе од 100.000 денари. Со своја донација, бебешки пелени, вода и конзервирана храна, на вчерашниот хуманитарен настан помогнаа и Тамаро маркетите. Сите собрани средства ќе бидат наменети за помош на населението од поплавените подрачја во Скопскиот регион. Од Црвен крст и Обштина Охрид изразуваат благодарност до естрадните уметници кои учествуваа на овој хуманитарен концерт и до сите хумани луѓе кои со својот прилог, финансиски или во материјални добра, помагаат на погоденото население во справување со последиците од поплавите. Хуманитарниот концерт беше на иницијатива на пеачката Елена Велевска и во организација на Обштина Охрид и Црвен крст Охрид. Во денешното ТВМ Ретро ќе погледнеме прилог од 2007 година за необичниот улов од водите на езерото на Еден Охриѓанец. Златна риба од околу 2 килограми денес е уловена во водите на Охридското езеро, кај одморалиштето Партизан. Рибата со изразито златна боја и црвени перки заврши на јадицата на Душан Сандески, стар риболовец од Скопје. Во ниту еден момент не помислив да ја пуштам, вели страстниот риболовец, но бев возбуден и жал ми е што не се сетив да ја ставам во мрежа и да ја го продолжам животниот век. Денеска, као и обично, пецавме клен. Во главном клен пецаме, на длабина негде од прилике 15-16 метара. Јас поечко сакам да пецам на лепче, некои пецат и на пченка, меѓутоа по-успех имам со лепчето. И денеска, меѓу другиот клен, еден златен, да го наречеме златен клен, од прилика кило и пол, со по форма не се разликува ни во ништо од другиот клен, само со тоа што има златна боја, по црвени перки. Сандески, кој инаку е член на Управниот одбор на Рибарската федерација на Македонија и некогашен председател на Риболовното друштво Вардар, вели дека добро го познава езерскиот риболовен фонд и од и до сега немал слушнато ниту видено златен клен. Сум видел, вели, во рибниците и вештачките мрестилишта шаран со златна боја, но клен не, иако како спортски риболовец ловев на сите езерски басени кај нас. Да, сум ловел на тиквиш, на сите езера во Македонија во главно сум ловел, али вакам нешто не сум фатил да сега. Така. Ни кажавте интересна случка кога извадивте рибата, дали ви понудија? Да. Носејќи ја навака, еден пријател ми понуди дури еве ти 2000 дарки само да ми ја дадеш. А зошто ја бараше? Па не знам зашто ја бараш, не го прашав. Сандевски е расположен да ја отстапи рибата на Хидробиолошкиот институт, доколку, како што вели, се заинтересирани за тоа. Ако не, тој размислува златниот примерок на клен да го однесе во Институтот за рибарство во Скопје. Зоран Спирковски од Хидробиолошкиот институт од Охрид во телефонскиот разговор покажа заинтересираност да го види златниот клен, зошто, како што кажа, ваквите примероци на риба добро е науката да ги евидентира. Тој се уште не ја видел рибата, затоа вели не можам да кажам зашто точно станува збор. Сепак кажа дека ниту тој како стручно лице во ова област досега во својата пракса не видел златен клен. Вели во периодот на мрест, женката на кленот може да биде прошарана со златеста боја, но не и по неговата должина. Спирковски не ја исклучува можноста да се работи за хибрид.
Тој сугерира доктор Душан Спирковски да ја донесе рибата во Хидробиолошкиот институт во Охрид. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Во серија бомбашки напади ноќеска јутрово во јужен Тајланд загинаа четворица, барем 20 лица се повредени. Тајландската армија говори за координиран бран напади. За неколку часа најмалку 8 експлозивни направи потресоа 4 града во централниот и јужниот дел од земјата. Тајландската полиција денеска соопшти дека бомбашките напади не се поврзани со исламски тероризам. Две експлозии одекнаа во елитното тајландско летувалиште Хуа Хин, само неколку часови откако во други две експлозии во истиот град загина едно лица, 21 беа повредени. Тајландската полиција објави список со странски државјани кои се повредени во експлозиите. Тие се префрлени во три болници во градот, а меѓу нив има државјани на Австрија, Велика Британија, Германија, Италија и Холандија. Во градот Сурат Тани утрово исто така се случија две експлозии на бомби, во кои загина една представничка на локалните власти. Двојна експлозија одекнала и на островот Пукет, при што едно лице било полесно повредено. Премиерот на Тајланд и лидер на тајландската војна хунта, кој освои власта преку државен удар, генерал Прајут Чаноча, ги осуди серијата бомбашки напади во земјата, за кои засега никој не ја презеде одговорноста. Бомбите имаат за цел да предизвикаат хаос и паника, истакна премиерот и апелираше на смиреност до населението. Германското министерство за надворешни работи објави денеска дека Тајланд би можел да биде погоден од нови напади и им советуваат на германските туристи, за кои инаку Тајланд е омилена дестинација, исклучителна предпазливост. Бразилската полиција синоќ ќе уапси две лица за кои се предпоставува дека се приврзаници на групата Исламска држава и дека планирале напад за време на Олимписките игри што се одржуваат во Рио де Женеиро. Уапсените се бразилци, но полицијата не го открива нивниот идентитет и не соопштува други детали. Вкупно 12 лица беа уапсени пред вчерашната полициска операција под сомнеш за соработка со екстремисти на Исламската држава. Бразил не е во директен конфликт со екстремистичките групи, но одржувањето на Олимписките игри во оваа земја ја прави евентуална мета, бидејќи на спортската манифестација учествуваат земји кои се дел од коалицијата што се бори против терористичката организација. Три лица се уапсени за време на рации во Брисел, спроведени во рамки на антитерористичката истрага, информира Белгиското обвинителство. Како што јавиа белгиските медиуми, Федералното обвинителство соопшти дека синоќа бил извршен претрес на 8 куќи во Брисел на барање на истражниот судија, задолжен за случаите на тероризам. При претресот не било пронајдено оружје, ниту експлозив. Детали од рациите не се соопштуваат. Украина ја обвини Русија дека планира да предизвика на тамошно насилство во источна Украина и да ги зацврсти позициите на проруските сепаратисти во регионот, испорачувајќи им ново оружје и воена опрема. Од Украинската воена разузнавачка служба денеска соопштија дека Русија планира големи провокативни акции на истокот на Украина, за потоа да ја обвинува дека не го почитува мировниот договор подпишан во Минск во 2015 година. Украинското министерство за надворешни работи побара од ОПСЕ незините наблюдувачи да добијат пристап до Крим и до источните сепаратистички региони. Почитувани гледачи, овде е крајот на првото издание на Дневникот на ТВМ. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.